среќен почеток на средношколските денови во оваа 2016 година и сакам да потенцирам дека во оваа година, значи запишани се околу 5000 ученици во средните училишта во градот Скопје. Во ова средно училиште запишани се 310 ученици во прва година, иначе има вкупно околу 1200 ученици. И ова е едно од училиштата кое што има најголем интерес за запишување на ученици во средните училишта во градот Скопје. Инаку градот Скопје се потруди, значи оваа година, да вложи 22 милиони денари во 16 средни училишта за подобрувањето на условите на кај што ќе учат учениците, значи почнувајќи од менувањето на кровови, на фасади, на столарија, на тоалети и слично. На оние ученици од прва година и нивните родители да се заблагодарам за изборот баш на нашето училиште. Исто така голема благодарност тука е градоначалникот, меѓутоа не е скромно да кажам дека изминатите години навистина имаме голема поддршка околу инфраструктурното уредување на училиштето и резултатот се гледа баш пред нас. Ова е првото енергетско ефикасно училиште во Македонија, меѓутоа и училиште во кое што навистина има одлични услови за изведување на наставата, што впрочем се гледа и од интересот за упис, меѓутоа и од успехот кој што го постигнуваат учениците.